Комесарот за проширување и соседска политика во петок доаѓа во официјална посета на Атина. Јоханес Ханке говори за предизвиците и можностите во европската перспектива на Западен Балкан на панел дискусија организирана од делегацијата на Европската унија во Грција и Грчката фондација за надворешна политика Илија Меп. Посетата официјално е најавена од Европската комисија, но без дополнителни детали. Во Грција засега нема информации кои представници на грчкиот државен врв ќе го примат Хан, а единствено официјално соопштен е неговиот говор на панелот. Председателот на Европскиот парламент пак, кој пред неколку дена се сретна со македонскиот премиер во интервју за грчкиот весник Танеа, вели дека за унијата се важни разговорите меѓу Македонија и Грција. За ЕУ е важно постоењето конструктивни разговори со Грција, сваќам дека ситуацијата е подобра отколку во минатото и на премиерот на Фирон му потенцирав дека земјата треба да обезбеди добри односи со Грција. Генерално стабилноста на Балканот е клучно прашање за ЕУ, бидејќи демне опасност од наклонетост на муслиманското население во регионот кон фундаментализмот. Мора да постои европска стратегија со цел создавање силни врски со балканските земји. Грција игра важна улога за стабилноста на Балканот и е важно да продолжат конструктивните разговори меѓу Грција и Фирон, вели Антонио Тајани во интервјуто за грчкиот весник. Утре пак во Брисел започнува новата рунда разговори за прашањето за името на ниво на преговарачи. Нимиц ќе се сретне со представниците на двете земји, а според информациите на Канал 5 не постојат големи очекувања од средбата која е прва по подолг период и на која се поверојатно е дека нема да биде доставен нов предлог. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.